Чудотворната икона на Свети Нектарие Егински од денес е новиот заштитник на Штип, откако вчера пристигна од Егина, Република Грција. Познатиот светител кој излекувал илјадници луѓе во светот од секакви болести, сега ќе биде застапник за болните и сила на слабите. Неговата исцелителна икона од вчера е сместена во новиот штотуку осветен храм посветен на Свети Иларион Мегленски во населбата Железничка, кој вчера ги собра граѓаните на Штип и околните градови. И не само иконата, туку и новиот храм во оваа населба за жителите ќе биде од големо значење. Па, бидејќи новата црква е лоцирана у населбата Железничка и има голем број на верници православни, е голема чест да има тука една црква. Многу недостасуваше, па нормално, гледај колку народ е тука, знаете ли? Цел град, пола Штип е. Па една утеха, да се помолат. Секој си бара на секој начин свој спас. Инаку иконата беше донесена вчера од рацете на митрополитот Брегалнички господин Иларион, кој заедно со свештениците на Брегалничката епархија изврши осветување на новиот храм, кој е единствен во населбата и ќе биде свето место кое ќе ги зближува и обединува луѓето.